Aj, trči, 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 pobrzo. Kruk. Bravo, bravo. Bravo, mali, bravo. Там бе кучко, там кучко бело ти. Нема да ни е кучко. Те че се личе? Чекай да миша. Ова ќе падне обича. О, може да го исправиме некако? А? И тој таму, другиот, заедно. Дай тесно, нема ли? Тесно нема ли? Тесно нема ли? Балтините декнеш ли? Тесно. Гладата грациозно, знаеш? Ти намигнав и јас. И јас ти намигнав. Само не ме гледаш. Кој не? Знаеш дека вчера мачето ме гледа? А? Мачето вчера ме гледа. Кој? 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 Разграда го најдов. Разкрвара. Е, беа ти реков? Ама не, од човек. Ида. Сток. Ай, не знам, че търкава как да видиш. Седи бе се, Орин, кога кола мани се тук. Кто? Айде, айде. Че? Ама што бе? Де ми даду нещо. Ай, ще ми шо. Постей. Браво, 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 браво. А ви мамиш кај да се държа. Браво, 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 Едната, да, машка. Влади, видели, влади.
Ecco, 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 ecco,